За даношната шема за неплаќање на таноци со која засега се опфатени двајца вработени, истрагата може да се прошири на уште неколку мина. Директорката на Управата за јавни приходи Сања Лукаревска во интервју за телевизија 24 потврди дека се води главинска истрага. Обвинителството веќе води и предистражна постапка, а се комплетира и целокупната документација поврзана со компаниите кои во период од 2015 до 2016 година не плаќале данок на добивка. Лукаревска вели дека наскоро ќе бидат објавени и имињата на фирмите. Од кои сектори се тие 37 компании што не плаќале давачки? Буквално од сите сектори. Што значи тоа? Од сите сектори, од градежништвото, од медиумите и од угостителството. Сите сектори. Дали е искомуницирано со тие компании поединачно? Не. Зошто? Меѓутоа се прави анализа за сите нивни состојби, евиденцијски состојби во Управата за јавни приходи. Од тој период и предходно и сегашната состојба. Кога планирате да објавите детали, да ги објавите имињата на компаниите? Зошто е ова даночна тајна? Се работи значи за форма на затајување на плаќање на данок. Даночна тајна е сепак затоа што станува збор за интегритет на одреден даночен обврзник. Од јавното обвинителство за телевизија 24 веќе изјавија дека се започнува постапка. Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција во рамките на своите надлежности веќе оформи предмет со кој ќе се истражува постоење на евентуална кривична одговорност. По спроведената истрага во рамките на Управата за јавни приходи и самата институција доколку утврди постоење на елементи на кривични дела е должна да го извести јавното обвинителство и да поднесе соодветна кривична пријава по која истото ќе постапува. Од Управата за јавни приходи најавува дека продолжуваат со засилени контроли поврзани со фискализација. Лукаревска тврди дека нема селективност по обвинувањата од опозицијската ВМРО-ДПМН, дека со затворањето на популярни кафетерии и барови во Скопје се врши политички притисок. Сите налози кои што беа давани на инспекторите за да одат да контролираат, никогаш не беше кажано конкретно кај одите во овој или во овој локал. Буквално по ниеден основ не е направена никаква селекција. Тврдам, гарантирам транспарентно пред јавноста. Во ваков случај пред се е многу лошо што постои еден вид на изигрување на законот. Односно издавање на компјутерски сметки и користење на нефискализирани апарати. Инаку на листата на должници на УИП кои управата ги објавува, се наоѓаат 4.500 фирми. Меѓу најголемите неплаќачи се јавните предпријатија Македонија Пат, Македонски железници инфраструктура и Македонската радиотелевизија. Од приватните компании најголем должник на данок е ОТЕК со Дохрид. Покрај јавниот сервис, долг за данок имаат и две приватни телевизии, Алфа и Телевизија Нова. Данок не плаќаат и општини, загубари и фирми во стечај.